Во духот на традицијата би сакала да информирам дека и ова 56-то издание на фестивалот Охридско лето ќе ни понуди квалитетна програма и во музичкиот и во драмскиот дел. На програмата ќе бидат застапени преку 50 музички настани, голем број на театарски представи, изложби, филмови од богатата кинематографска ризница на нашата држава. Република Македонија и градот Охрид ќе бидат домакини на вкупно 800 врвни уметници, изведувачи и автори од 18 земји од целиот свет, и тоа Соединетите Американски држави, Франција, Шпанија, Германија, Турција, Албанија, Казахстан, Естонија, Црна Гора, Хрватска, Словенија, Бугарија, Романија. За прв пат на фестивалот ќе се представат изведувачи и од Монако. Оваа година, на наше големо задоволство, фестивалот ќе биде свечено отворен со еден исклучителен оперски концерт со светски прочената мецо-сопранка Елина Гаранча од Латвија,